Еве на назад во студиото. Разговараме со метеорологот. Така убаво е најаве. Метеоролог. Да. Борис Секирарски, кој што ако во 2018 година седевте овде во студиото и со Чомовски, добро се сеќавам, разговаравте за овие уреди, сепак сега има една нова ситуација, може би многу поважна од тоа. Вашите иновации Елиф и Мелиф на фестивалот во Москва на Денот на патентот добија златен медал. Да. Сушност, за кратко време доби ова идеја цела, доби неколку медали. По големиот, секако и овде на масава, по големиот е оној од Москва, но и овој со ликот на Никола Тесла од Бања Лука исто, мене ми е исто драки голем. Ке дојдем и до тој. Прво, сакам лично да ве прашам, што ви значат овие медали? Признание за работата која што сте ја сработиле до сега, или што е ви предизвикува кога знаете дека сте добиле златен медал? Па прво се изненадување, бидејќи вие очекувате да биде нешто што ќе биде забележано, тоа што ќе го работите, секако. А второ, кога ќе видите дека нешто сте направиле што е забележано на повеќе места, ќе речеме од Загреб, што е сепак дел од Европска заедница, и Москва, што е еден поширок дел и малку сосема на исток, значи еден поширок простор, каде што ова сепак е забележено и има значење, тогаш и медалите имат значење секако. Кажете ми, Елиф и Мелиф, за оние што не знаат, за какви уреди сепак се работи, да ги објасниме што прави? Да, всушност тоа е еден систем, иако популарно јас си ги нареков Елиф и Мелиф, асоцират на два вида на покажувачи за лошо време, но главниот дел од системот е сервер, кој треба тоа сето да го обработи и да го направи разбирливо за овие два вида на покажувачи. Елиф е оној четирибоен семафор, некои од гледачите ќе се сетат на четирибојниот семафор, кој беше доста споменуван, па и споменуван е и на социјалните мрежи. А Мелиф е мобилната апликација со иста намена, но за она за лично користење. Господин Секирарски, да им објасниме на гледачите, верувам дека дел од нив се запознаени со овој проект, меѓутоа веројатно има и некои кои што не знаат зашто станува збор. Детално за овој процес, односно за овие апликации. Да, па малку подетално е, сепак семафорот е она што беше до сега, да речам, таква идеја јас не сретнав дека некој се доближил до таков начин на представување на опасноста од лошо време и особено од брзи поплави. Значи, четирибоен семафор, сум го објаснил и порано, една основна боја бела, која постојано трепка во случајот кога уредот е потполно во функција и има достапни податоци. Значи, тој сепак треба да каже дека уредот на локацијата каде што ќе го сретнете е во ред, а едноставно нема опасност. Ако веќе покрај белата боја трепка и сината, тоа е нешто што би требало националните сервиси да го достават како информација кон серверот. Ова е сепак еден поширока идеја. И тие би требало да кажат дали има опасност од широка поплава. Нешто слично како ете што некогаш се случуваше во Скопската котлина или некои други поголеми поплави што ги знаеме околу нас. А ова жолта боја исто би можела да трепка во ситуации кога имаме веќе врнело дожд, но и понатака во следните 15 минути до 30 минути се очекува интензивен дожд. Значи не со послаб интензитет, него нешто што навистина ќе прави дополнителни проблеми. И најопасното нешто е она брза поплава, што всушност беше и мотив да се создаде овој систем. Е црвената боја кога трепка, значи има опасност од брза поплава и таму каде што се наоѓате е најдобро да се качите еден кат погоре или воопшто да не излегувате по, не знам, спасување на животните, сум споменал друго, или да ја спасувате колата, било што, бидејќи опасноста е на вистина сериозна
во тој краток период. Морам да кажам дека брзите поплави, според општо прифатено мерило, се случуваат, нараснуваат како опасност во 12 минути. Значи, 12 минути е нешто што од опасност, од, да речеме, да се наводените на улицата кај што се наоѓате, ако е подрачјето сепак со ризик, до моментот кога таа ќе едноставно ќе протече со голема силина и ќе однесе се пред себе. Нешто е непријатно, него всушност вие сте во опасност да го изгубите животот. Ако во тој момент здогледате црвено трепкање на улицата или на плоштадот или сред село, се едно, вие имате шанса да се предомислите, односно да бидете вратен назад и барем уште некого со себе да качите еден кат повар. Значи, опасността е сериозна и ретко се случува и тоа малце не прави, може би, инертни да го решаваме овој проблем. А како ги прима сигналите овој семафор? Ги... Всушност, на него му треба само електрична енергија, електрично напојување и му треба важечка мобилна картичка, бидејќи преку еден модем кој има во својата внатрешност, тој чита преку интернет, има интернет конекција добива, значи како и нашите мобилни, и од серверот чита за своето подрачје каква е опасноста. Во Стајковци би читал, еве да го споменам, трагичниот Стајковци. Во Стајковци би читал за регионот на Стајковци, може би на падините на Водно би читал за падините на Водно и така понатаму низ опасните места во Републиката или некаде на друго место во светот. Серверот кој што им ги испраќа информациите, вие го имате изработено и програмот, се наоѓа во вашиот дом, сега тоа е, не може да се прошири на да речеме посериозна работа, меѓутоа колку време ви требаше да изработите она програма, тие кодови кои што треба да ја обработуваат сателитската снимка предходно споменавте и да испратат информации до семафорите. Да. Какво време се очекува? Дали се очекува поплава или се представил? Да. Па, всушност, зависи од тоа што мерите како време. Јас веќе 30 и повеќе години сум метеоролог. Врнежите би биле секогаш и порано, кога бев противградна одбрана, биле многу важни. Потоа пак сега во прогноза и понатаму се многу важни. Јас секогаш сум се обидувал да пресметам колкаво е количеството вода што навистина паѓа на површината. А само еден чекор недостасува. Од тоа кога ќе пресметате колкаво е количеството вода, условно со некоја прецизност, вие само треба да водите сметка дека во регионот веќе има паднато големо количество вода. И дека е можно да се приближи. И уште само да предвидите дали во следните 15 минути, благодарение на сателитските слики и радарските слики, уште повеќе вода ќе падне. И веќе имате се. Само треба тоа да го склопите на една порака. Порака која пак еден уред, која има таква една минимална способност, да прочита со која боја да засветли и да во кој регион тоа да биде, да се оствари. Овој уред работи, ако добро ве разбрав, самостално. Не работи поврзан со, например, Хидрометеоролошкиот завод. Да, ова е... Работи да. Сам по себе, не? Да, да, ова е лична идеја и лично остварување. Јас сум го остварил во повеќе години, најпрво реков, со следење на количествата на врнежи, како мој интерес, не, секако. Но пак реков, националните центри, идејата е да ги внесат своите предупредувања, како информација, да речеме, за обшта поплава, самиот уред да му се довери можноста да процени кога се следните, дали во следниот период и понатаму ќе врне, и она најопасното, дека тоа што ќе врне, ќе предизвика брза поплава. Значи, идејата е оригинална. Во последните, да речам, две години, од последната поплава во Пена, која имавме, сигурно веќе има и повеќе од три години, од тогаш јас помислив дека тоа сепак треба да се стори. И кога побарав дека не е направено никаде, да, има разни покажувачи, тоа е веќе сега и тренд. Овие уреди кои се малку
јас темава. Уредите кои работат на овој принцип се познати како IoT девајси. Значи, Internet of Things ги има за разна намена. И ова е баш во групата на тие уреди. Веќе кога зборуваме дека е тоа самостојно, независен уред, ова е одлично, нели, идеја и бизнес идеја. Во Македонија, фондот за иновации пружи шанса барем на неколку луѓе кои што имаат некаква идеја. Дали овој ваш изум може да се протне баш низ фондот за иновации? Зошто да не стане ем личен бизнес, ем од тоа да добијат повеќе луѓе? Може да се отвори работа, така? Може да... Да. Има повеќе сегменти во целиот ваш изум кој што навидуме мал, а сепак може да стане еден вид, нели, како национални значки да се распространат на територијата на Македонија. Па вака, јас ќе кажам прво, всушност тешко е дека спасувањето животи може да биде бизнис. Тука морате малку и да имате, како да речам, сепак една идеја, а да не е заработката. Бидејќи тешко дека некој би се нафатил сето ова да го конструира, да го прави, ако му била намерата бизнис. Бидејќи не би поминало ни еден бизнис план, веројатно. Еден голем ангажман, а на крај да висите со тоа што една широка заедница и систем морат да го прифатат тоа, па тоа да стане како цел, да речеме, на повеќегодишен план и потоа неколку пати понатаму. Значи, сепак, јас веќе размислував дека има тука еден проблем. Имам еден пример. Јас се сеќавам на времето кога во Куманово дојде првиот семафор на улица. Во Скопје не знам кога дошол, но во Куманово кога дојде беше ставен буквално само на еден крак од раскрсницата и едноставно мораше да го има, за да има полагање на возачки испит во градот. Тој беше првиот семафор во градот, не беше во државава. Може би денес е време да имаме прв семафор во државава од овој тип. Или може би во друга заедница. Тоа не е ни толку важно во овој момент. Награди ве покажаа дека она што е битно, дека има смисло. И сега треба за некоја заедница или регион да го прифати како многу важно. И во тој момент тоа ќе почне да се доразвива до ниво да буквално тие семафори или покажувачи светкаат. Станат секојдневен. А штом светкаат на улиците, ќе ги имаме и на мобилните. Господин Секирарски, предходно во разговор напоменавте дека од државата до сега за овој изум не сте добили никаква помош. Меѓутоа, во Москва, вашиот представник, кој што бил таму, бил контактиран, ако не се лажам, од Иран, споменавте. Да. Дали сметате дека овој изум повеќе се цени надвор отколку во Македонија? И околу контактот, зошто го контактирале? Дали навистина биле заинтересирани за изумот да го применат кај нив? Па, јас ќе кажам прво, мојот представник е всушност член на Сдруженијето на инвентори на Македонија, НАИМ, каде што и јас, за среќа, се зачленив и, ете, благодарение и на нив добив и вакво внимание. Бидејќи на некој начин и тие ми покажа дека сепак не е само да створите систем некаков или да создадете некоја иновација, туку таа треба да најде некоја... Да биде примелива. Да најде некоја, како да кажам, да помине некако во системот. Сепак преку Сдруженијето и преку Саемите, навистина, овие наши иновации добиваат форма. Бидејќи биваат наградени, се добива внимание и на крај краева, на крајот на криштата и се добива, да речеме, една шанса некој да го здогледа тоа. Луѓето од Иран пред Москва веројатно биле под импресија од нивните брзи поплави во Иран што се случија и таму имаше жртви. Од овие жртви тие веројатно по таа импресија дека и кај нив може да се случи да загинат луѓе од ваква појава, ова го видоеле како многу интересно. Инаку нашиот представник, сушност е човек, еден човек ги представуваше нашите иновации на сајмот во Москва, бидејќи сепак учеството на сајмот во Москва чини пари. Едноставно е.
Го споменавте Сдруженијето на инвентори, споменавте дека сте добиле доста голема поддршка од нив и дека тие биле силата која што ве движела напред во остварување на крајната цел. Ако не се лажам, веќе е патентиран изумот и тоа по нивна сугестија. Нормално, вие велите добро, па морам ли јас да го патентирам? Тие велат, ма добро ти е да го патентираш. Во тој момент, во септември минатата година, јас бев задоволен со тоа што тој функционираше. Mm. И тоа ми беше најважното, нели, да не сум, да не е залудно времето што е потрошено. А тогаш од нив разбрав дека едноставно каков е, како одат работите. Дека следното е дека вашиот изум треба да биде патентиран, што значи дека треба да добие формат кој е признаен и со кој ќе влезе во една заедница на иновации, каде што барем во таа евиденција, да речам, е едноставно оригинален и вистински е патент. Або пак се враќаме на она дека патентирањето всушност е за, барем во светот, е за трговски цели. Вашата скромност може би не дозволува да за овој уред да зборувате како еден вид на бизнис идеја, меѓутоа дека е изводлива бизнис идеја, изводлива е, нели? Изводлива бизнис идеја во една заедница која ќе го прифати постоењето на вакви системи како многу важно. Да. Значи, да, опасна е појавата, се случува, ќе се истече водата, ќе го исчистиме, ќе исчистиме калта и ние едноставно продолжуваме. А ако зборуваме еве за применливоста на самиот уред. Значи вие имате еден уред, сам сте го создале, нели? Уред кој што работи независно и сега е еден таков уред лично ваш. Ако зборуваме за такви уреди во повеќе градови, села, нели, за изработката на тие ќе треба финансиска помош. Да. Борис Секирарски нема да ги прави сам дома, нели? Секако. Во дистрибуција. Зошто, на пример, тоа да не стане идеја која што од Македонија ќе излезе во соседните држави најпрво? Па јас се надевам дека така и ќе биде. Так. Дали само како идеја или како направени уреди, времето ќе покаже. Тука може би можам да влијам со тоа што ќе настојувам во контакти, некако да го добиам, да ја добиам правата адреса. Некаде тоа ќе биде забележано, бидејќи забележав мене е дека во различни периоди од годината некако и брзите поплави се придвижуваат од Медитеранот, па отидоа веќе на Блискиот Исток на почетокот на оваа година. Тие како сезонски се движат и еве ги тие ќе се вратат на Медитеранот. Веќе мислам на северниот дел на Медитеранот. Потоа во доцна таму во есен веќе ќе се преселат на Северна Африка, а потоа ќе отидат кон Блискиот Исток. Некој од овие заедници, ако не биде Западна Европа, може би Блискиот Исток, во еден момент сепак од ова ќе здогледа можност и јас се слагам, ние ќе ги правиме. Да, нели треба од некаде да почнеме? Би требало ние да ги правиме, но не е задолжително. Особено што печатливо е дека вашиот уред ја добил, го добил најголемото признание од 850 други експонати. Добро, во својата категорија. Се едно. Но да. Значи мене таа многу ми е драга таа медаља Архибет е она на саемот на преварот се едно во една огромна конкуренција. Значи само Русија со нивниот начин на некој начин гледање кон природните науки и нивната традиција во природните науки и на крај крајва и бројноста на популацијата и се. Самата Русија има своји региони кои учествувале. Тука беше и Азија и дел од Европа. Значи тоа е еден дел, добар дел од вкупната човечка популација била присутна тука со своји изуми. И тука била оваа идеја забележана. Климатските промени се закануваат. Ако било, да речеме, разговор дали ги има или нема, не е важно и од кои причини, тие сепак покажуваат дека и во краток временски период има промени кои ги забележуваме. Може би знаете, тоа ми, е добра причина. Што ме интересира во Москва, например, ако стигнуваме до некоја бројка на 1000, не знам, експонати,
Што е оно што е таму иновативно, што ние се уште не го знаеме како општество? Па, всушност, јас би рекол дека е бескрајно. Иновацијата е бескрајно поле. Секогаш може да се смени патот по кој за нешто ние сме одале. Јас во метеорологијата ќе се вратам. Нормално е во светот на метеорологијата да ги правиме прогнозите еднаш, два пати во денот, нумеричките, значи пресметките. На 12 часа, на 6 часа, сега Франција оди на 1 час, прави постојано нови пресметки на 1 час. И сето тоа е во согласност со моменталните трендови, да речам. И вообичаено, и традиционално. А јас патот го свртев потполно наопаку. Јас отидов откај појавата, а не откај состојбите за кои имаме, да речам, податоци. И со тоа, буквално патеката на известување и тревожење ја превртев откај појавата. Значи, оној момент кога облакот веќе е во околината на Стајковци, веќе јас имам податоци во тој регион за тоа што се случува. Се уште нумеричките пресметки во метеорологијата одат и на 3 часа, ако одат, сепак одат веќе во оној првиот час, сметат кроз 100 минути што ќе биде. А 100 минути е премногу и вие не знаете всушност што на вистина се случува на теренот за една појава која се случува во 12 минути. Кога го споменавте серверот, рековте дека користи сателитски и радарски снимки, фотографии, како да ги наречеме. Меѓутоа, дали тие се лесно достапни или пак треба посебна дозвола за истите да се користат? Како ги влече серверот? Па, состојбата е различна. Например, сателитските слики на Јумецат имат мало ограничување. Оние што тие ги стават на нивните сајтови, на нивните веб страници, имаат и нормално еден дел каде што е пропишано како можете да ги користите. Но она што е забележливо и кај Еумецат, па и кај другите создавачи на метеоролошки информации, е тоа дека тие полека ги отвараат своите податоци. Бидејќи кај сателитските податоци вие имате еден период во кој бројот на слики и податоци е огромен, а придвижувањето во сателитската метеорологија е многу мало. Бидејќи ако вие им наметнете давачки на вашите корисници, вие ќе ги изгубите еден дел од можните иноватори, еве на крај крај. И ако ги изгубите иноваторите, вие веќе губите. Вие сте губитник на долга стаза, на долга патека, вие немате што да правите. Една заедница од научници ќе ги користи, една заедница од национални сервиси и иноваторите ќе кажат, па добро, јас не можам да си дозволам вакво нешто. Немам средства така да, тоа да го покријам и дури, иновацијата нема да функционира. Би рекол дека Еумецат и полека пречутно ги дозволува, премолчува едноставно, користењата на сателитските материјали, се заради тоа да што пошироко земе замав користењето на сателитските материјали. Дело од радарските слики исто така се се повеќе достапни. Некои ограничувања постојат, но не е ни идејата вие да не платите ништо за користење на податоците. Ако конечниот резултат е корисен, и тоа корисен за сите, тука треба да бидат на некој начин обештетени или да добијат некоја сатисфакција и оние кои ги одржуваат радарите, националните центри, или Еумецат, кои на крај од на караиштата ги има сателитите и сите трошоци со децении за одржување на таков систем. Не знам дали имаме уште време. Имаме време, да. Уште некои минути. Можеме да отвориме уште неколку прашања. Оно што ме интересира друго, еве, настрана, ако чувам едно прашање за крај кое што сега ми дојде, меѓутоа тоа бидејќи е поврзано со уредот на крај. Добро. Од еден друг агол, во Македонија саем за иновации, саем за патенти, прв пат имаше 2017 година, што е многу доцна, освен ако не ме лажат податоците.
Она Македонова може и била многу порано. Може би, била та крстена со другови. Да, да. Се едно, фалат. Фалат такви саеми. Фалат места каде што пред се ќе има еден вид на едукација за тоа како да се заштити развојната мисла на некој кој што може да произведе своеволен уред. И генерално според аналитичарите во светот и во Европа нема многу заштитени трговски марки со МК крденицата, која што е признаена. Да. Зошто? На што се должи тоа? Не се грижиме доволно за оно што ние го произведуваме или, или пак немарливост е во прашање или луѓето едноставно не знаат? Еве, јас да не сгрешам. Но се ми се чини дека иновациите сепак доаѓаат од кај областите на природните науки. Или во најголем дел од таму. А природните науки кај нас имаат некако второстепено некое значење. И па на крајот на криштата, еве пак го кажувам овој збор, многу малку студенти имаме на природните науки. Премалку. А оние што ќе се измачат да ги поминат студиите, некако тешко е тука обстануваат. И ако и имаат потенцијал, тие решават да жртвуваат и понатаму од годините некаде на друго место. И тоа, тој однос према природните науки е всушност и нашиот однос понатаму и кон иновациите. Бидејќи, тешко е дека имате иновација од кај обштествените науки, ама еве со мала резерва може би грешам во тој правец. Како и да е, јас во таа област јас сум премалку од она што го забележувам, сепак тоа се едни луѓе кои делот од својот живот, добар дел од својот живот, буквално работеле со занес. Па тие и не сметале на тоа што и како ќе се случи со изумот понатаму, со иновацијата, него сакале да стигнат до резултат. И често пати се обидувале по разни насоки, барајќи ја правата насока до оној изум, иновацијата, да стигнат до нешто на вистина конечно. Но сите иновации не биле применети во историјата. Така да, ете, некои остануваат, така да речеме, настрана. И оно што баре моје последно прашање, сакав да знам зошто Елиф и Милиф. Зошто уредот е Елиф, а апликацијата е Милиф? Па може би, да, има Мора да има некоја приказна позади ова, бидејќи се слични и интересни имена. Да, приказната е всушност убава. Да, на целата несреќа во Стајковци, ова е само продолжение на името на детенцето кое никогаш не беше најдено во Стајковци. Значи, малото бебенце кое едноставно не беше најдено во поплавата, беше со име Елиф. Јас оттаму појдов, сакајќи да го забележам како, ете, како жртва за секогаш на некој начин. Ја нареков иновацијата Елиф, иако таа има и англиски акроним, кој сушто значи електронски водена интернет прогноза. Така да, акронимот има две значења. Она човечко од несреќата и ова, да речем, електронско име, кое всушност укажува на тоа за што се работи во овој систем. Ви благодарам од срце. Еве, оваа информација не ја знаев, ми беше да, драго. Да, не сум ја рекол никогаш, малку е така да речам, остана скриена долго време. Да. Антонио, освен ако не сакаш да го искористиме господинот Секирарски, за какво лето не очекува на крај? За тоа го имаме Славчо со неговите прогнози. Да. Не беше задоволство што беше гостин во еден ТВ. Благодарим на гостувањето. Се надеваме дека повторно ќе бидете, повторно за некои вакви убави приказни. Ќе одвоите време секако, не? Па да, инвенторите не застануваат. Работите и на други изуми, меѓутоа за нив ќе... Ете, да. Може некојаш ќе ги споменеме и нив. Баш, така. Ние почитувани со Антонио овде го завршуваме барем нашиот дел, следува забавниот дел, а вечерва се дружите со Анета Кочишки. Доведување од нас. Пријатно.